Живееме во општество во кое што системот гледаме како комплетно ни се распаѓа пред нас. Нефункционални институции, немотивирани луѓе кои што се дел од тие институции, многу криминал, многу корупција, декаденција, понижување, предавства, нешто кое што ние како луѓе, како граѓани во овој 21. век не го заслужуваме. И тоа е резултат само поради една работа. А тоа е затоа што денеска имаме политичари кои што не се резултат на изборот на народот, туку се политичари кои што се таму затоа што некој ги поставил. Оваа генерација во ВМРО-ДПМНЕ планира да ја крене повторно Македонија на нозе и да ја постави онаму каде што е местото, а тоа се победничките патеки. Затоа што откако ќе ја формираме новата влада, после следните парламентарни избори и после огромната победа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата на следните парламентарни избори, таа поддршка ќе ни биде многу важна за да ја извадиме Македонија од оваа кал во која што оваа влада на ДУИ, поддржана од помалиот партнер СДСМ, ја внетна Македонија. Младите не да ни се селат, туку да ни останат овдека, за невработените да најдат достоинствена работа, за вработените да имаат подобри примања, за Македонија да ја има повеќе.